Дечињата во штипската градинка Астибо преку цртежи, игри и театар ќе учат како да се премостат разликите и да градат капацитети за мир, толеранција и почитување. Врз основа на истражувањата од активностите ќе се изработи акционен план кој ќе се користи за едукација за почитување на различностите и градење на мир кај децата од предучилишна возраст. Детската градинка Астибо е меѓу 11-те градинки во државата каде се спроведува програмата за партнерство за помирување на разликите преку раниот детски развој и образование во Европа. Ќе работиме во делот на работа со децата во однос на музички игри, на сликање, на театар, на развивање на говорот кај децата и преку овие различни активности ние ќе ги откриваме различностите кај децата и следењето на ваквите игри и активности преку мониторинг план, преку следењето ќе бидат произлезени и индикаторите кои што ќе бидат ставени на хартија и публикацијата која што ќе излезе од целиот овој проект ќе биде користен за понатамошна работа во текот на наредните години од страна на воспитувачите и негователите. Детската амбасада Меѓаши веќе трета година поред ја спроведува оваа програма од регионален карактер, во која се вклучени градинки не само во земјава, туку и организација од Србија, Хрватска, Црна Гора, Албанија, Косово и Северна Ирска. Катерина Конеска, раководител на програмата, истакна дека проектот предвидува неколку компоненти, од кои една е и работата со децата во градинките. Од овие работилници очекуваме на прво да излезе еден извештај, односно истражување, наодите од овие акциони истражувања. Само би споменала дека истражувањата не е целта на истражувањата да се спроведе универзитетско академско истражување, туку поентата е да се поттикне над оние кои што директно работат со децата, односно воспитувачите, во надградување на нивните знаења и капацитети за работа со децата и почитување, односно негување на тие различности, односно на различностите, да гледаме како на придобивка, а не како на некој недостаток кој што би можел да создаде одредени проблеми. Темите од истражувањата понатаму ќе бидат предмет на еден поопсежен мониторинг. Акционите планови и стратегии понатаму ќе бидат публикувани и ќе може да се користат за едукација во градинките. Проектот се реализира трета година и треба да заврши во мај следната година.